Владата распиша нов тендер за доизградба на браната на реката Отиња. Што е гаранција дека овој капитален проект ќе биде завршен, потврди министерот за транспорт и врски, Александар Николовски. Вчера се распиша тендер за доизградба на браната на Отиња, што конечно ќе значи завршување на овој долго ветуван проект. Определивме 2 милиони евра дополнително за завршување на браната. Тендерот е веќе активен. Очекувам на крајот на овој месец да имаме избран изведувач. Вкупната вредност ќе оди некаде на околу 8 милиони евра кои што ќе се инвестираат во изградбата на оваа брана. И оваа брана има значење не само за градот Штип, туку за целиот регион. Николовски денес категоричен потврди. Можам да ветам дека до крајот на 2026 година езерото ќе е изградено, ќе е готово и веќе од 2027 година од летната сезона ќе може да се користи. Оваа инвестиција ги заокружува сите други за оваа година и таа е во висина од 12,5 милиони евра. Вкупно, само оваа година, во општина Штип инвестираме средства од буџетот во висина од 12,5 милиони евра, нешто што ќе се согласите досега не е видено, а за следната година најавувам и повеќе од ова што е инвестиција досега.